Вести на Канал 8, добро вечер. Стечајните работници викендов организираа мирен протест пред домот на пратеничката Бети Кузмановска. Причина за тоа бил нивниот револт што предлог законот за решавање на нивниот статус не беше донесен во Македонското собрание. Група стечајци од Кочани во саботата го одржаа најавениот мирен протест пред домот на пратеничката Бети Кузмановска. Биле незадоволни што таа како член на Комисијата за труд и социјална работа, а подоцна и на пленарната седница на собранието, не дала поддршка за предлог законот за стечајните работници. Како што рекоа, протестот бил легален и пријавен во полициската станица Кочани, а помина мирно и достоинствено. Иако очекувале да се сретнат со пратеничката, таа не дојде да поразговара со нив. Од страна на МВР сме известени дека пратеничката моментално не е тука. Што значи ние го одржавме нашиот протест, меѓутоа нашиот протест од нас е удела на револто. Знаејќи дека законот за стечајни работници во парламентот не помина, истата наша пратеничка дигаше два прста против стечајните работници. И пак ја прашаме преку медиумите, што има Бети Кузмановска против овие луѓе? На закажен протест, еден пратеник да не ќе да освари средба со граѓаните, кои се гласале, срам да ја биде. Стечајците рекоа дека протестот немал никаква политичка позадина, затоа што тие припаѓаат на различни партии, а имало членови и на партијата на власт. Партија мене не ме засегува, како партија ВМРО, а јас сум од таа партија, а јас сум како стечајен работник и сакам како стечајците сите да она да искочи да каже дали може нас на некој начин да не згрижи. Ако сакате, ево ќе покарам птичката пред сите јавност. Јас сум ВМРО од 90 снимаја. Фино лепо од 90-та година. Ево, камерата нека снимува ово. Нека снима камерата. Од 90-та година сум ВМРО. Револтираните стечајни работници рекоа дека престојните празници повторно ќе ги прослават без пари, затоа што не добиле никаква поддршка од пратениците. Сега да речеме да се запитат они, нивните трапези ќе бидат добро, богато снабдени, а ние се соочуваме со проблеми како ќе ги подмириме давачките према државата, како ќе ги исплатиме према банката обврските и тоа како ќе го никако не може да го регулираш, пошто да речеме човек без примања ништо не може да оствори. И затоа еден апел сакам да испратам без разлика кој на која политичка опција припаѓа, да сите малце трезвено размислуват, да се помогне на оваа категорија на луѓе. По половина час стечајците го завршија мирниот протест, при што повторно упатија апел до градоначалникот и до Советот на општина Кочани да им се обезбеди сала во која би можеле да ги одржуваат своите состаноци. Отворен нов пензионерски дом во Тракање. Станува збор за 6-ти огранок на Сдруженијето на пензионери. Лицата од третата доба во Тракање од сега имаат каде конструктивно да ги поминуваат пензионерските денови. Викендов во селото беше отворен нов пензионерски клуб. Они се имате формирано посебен огранок, ние го формираме за право. И одамна желба имаат да имат некое место, некое каче каде што ќе може да дојдат и го пензионери да се видат, да погледат телевизија, да прочитат штампа, да добијат одредени информации, да на еден начин да се дружат, да го поминат слободното време во некое наше каче пензионерско. Локалната самоуправа го преадаптираше објектот на местната заедница. Иако бил руиниран, со заедничка работа е приспособена и средината за да се создадат пристојни услови. Просториите заеднички ги користат и пензионерите и членовите на местната заедница. Сметам оти постигнавме некој успех да утолку што овие луѓе беа желни да има такво каче и да ви кажам додека работеме, морам да изразам задоволство. Нарочно надворешниот дел у дворното место беше доста запоставено со некои стари и сушени дрва, така да они земаа учество да го тоа се средат и чистат, да расчистат, а ние земаме врска да на раните пролетни месеци, у февруар и март, нешто најдеме заедно со водовод од Кочани, јавното предпријатие, да тука го малку тоа опременеме. Градоначалникот Димитровски вели дека уште на почеток од неговиот политички ангажман траат неговите заложби за подобрување на условите за оваа категорија граѓани. Поидувајќи од тие основи и јас се заложив уште од првиот момент да заеднички ги решаваме проблемите кои што ги имаат пензионерите. Тоа е категорија на луѓе кои се така скромни, кои што нивните барања се така мали, а доприносот може да биде мощно и голем заради тоа што имат едно богато искуство и беше запоставено на страна. Благодарение на тоа, ние, 6-ти клуб го отвараме овде во селото Тракање и соработуваме на сите нива, на сите полиња,
со пензионерите. Селото Тракање брои околу 150 пензионери. Најголемиот дел од нив работниот век го поминале токму во општината Кочани. Следејќи ги законските прописи за безбедност и заштита во итни случаи, неопходно е училишните згради покрај главниот да имаат и помошен влез, односно излез. Таква опција наскоро ќе добие и основното училиште Никола Карев, каде во тек се градежни активности. Основното училиште Никола Карев е единственото во градот што досега не се вклопуваше во законските одредби објектот да има втор влез, поради што започнаа техничките подготовки за реализирање на ваков градежен зафат. Влезот ќе биде изграден од северната страна, односно веднаш до пешачката патека што води кон постоечкиот влез. Со реализацијата на оваа активност ќе се постигне значително подобрување во комуникацијата со спортските терени во училишниот двор, но и поголема безбедност за учениците и вработените. Планираните градежни активности се со мало задоснување, но од училиштето се надеваат дека брзо ќе бидат завршени. Се надеваме, значи, овој градежни дел према нивната динамика и према оно што се обврзани према УСАИД да завршат во месец декември. Како ќе се одвиват времето, временските услови, значи така почнува веќе и втората фаза на училиштето или тоест училишната зграда со тоа што значи фасадата комплетна на самиот училишен влез и комплетно реновирање на целата фасада во училиштето Никола Карев. Тука е громобранската инсталација, тука са и други содржини и само ќе ни остане преку одреден начин да покриеме и да го заменеме училишниот кров. Според Андов, по завршувањето на градежните работи за подобрување на амбиентот и естетскиот изглед на училиштето ќе се направи партерно и хортикултурно уредување на околината. Со изградбата на помошниот влез, планирано е да се направи двојно одделување на внатрешноста на зградата од надворешниот дел со мала просторија, што ќе има функција на термичка изолација. Традиционална предновогодишна средба на градоначалникот со новинарите. Информирањето во општината кренато на повисоко ниво, констатираше Димитровски. На традиционалната предновогодишна средба на градоначалникот Димитровски со новинарите беа разменети мислења за состојбите во медиумската сфера, особено одговорот на предизвиците за дигитализација и регионализација. Поради тоа што Кочани нема регионален медиум, акцентот беше ставен на соработката помеѓу локалната власт и седмата сила, која беше оценета како успешна. Можам да кажам како градоначалник дека сум најпрвен задоволен дека е подигнато нивото на информирање со зголемениот број на емитувачи на информациите, за разлика од почетокот што беше, значи веќе имаме две телевизии, имаме едно радио, имаме еден електронски портал и нашите информации на тој начин, нашата веб страна исто така, нашите информации се достапни до граѓаните на општината Кочани и тоа е едно од задоволствата што е можно по-објективно и што е можно по-широко да се граѓаните информираат. На денешната средба стана збор дека задоволството е двострано, дека информациите се достапни и дека треба да и понатаму ја прошируваме соработката во овој дел, да се во интерес на граѓаните на општината Кочани. Ексклузивно на средбата со новинарите, Димитровски ги расчисти дилемите околу она што беше предмет на интерес во втората половина од годината. Рече дека странските инвестиции се дефинитивни. Една американска и една холандска компанија во 2014-та заедно ќе вработат околу 700 лица. Средба со Дедо Мраз имаа децата кои новогодишната ноќ ќе поминат на детското оделение во Кочанската општа болница. Им подели пакетчиња и новогодишни подароци. Новогодишни пакетчиња и подароци за децата кои престојуваат на детското оделение во Кочанската општа болница. Дедо Мраз ги изненади со посета и на сите им додели пакетчиња. Им посака побрзо оздравување и добро здравје во новата година. И ова година Дедо Мраз ги посети дечињата, им подели поклони, пакетчиња, играчки, радост на оделението, им посака добро здравје во наредната 2014 година. Со радост го примија дечињата, изненадување, бидејќи не знае дека ќе дојде на детско оделение, им подели пакетчиња и играчки. Тоа е донација од компанијата Моневи, тоа се пакетчињата
и Центарот за страни јазици Амичи. Општата болница секоја година ги изненадува децата кои поради нарушување на здравјето новогодишната ноќ ќе поминат во болницата. Денес ни дојде Дедо Мраз на детското оделение во нашата болница за да ги посети, да ги израдува нашите најмали пациенти со безброј желби за побрзо оздравување и во 2014 здрави детски денови. Ваквата пракса на Кочанската општа болница и неочекуваната посета на омилениот лик на децата за Нова година Дедо Мраз ќе продолжи во наредните години, од причина што децата подароците ги примаат со воодушевување. Во Кочани профункционира ново здружение на граѓани. Поделени новогодишни пакетчиња за децата од социјално загрозени семејства. Основната причина кој што почнавме со ваква невладина организација беше самиот факт кој што има голем број невладини организации, меѓутоа само на лист хартија, додека активности има многу малку. Бидејќи нели во Кочани може да се каже дека функционираат 1 до 2 невладини организации. Нашата цел на здружението е помагањето на најранливите социјални категории, односно на оние категории кои што имаат потреба од социјална и здравствена заштита. Обезбедивме пакетчиња за децата, кои што не се опфатени нели од градоначалникот обезбедува пакетчиња за деца до 5 оделение, а ние обезбедуваме пакетчиња од на деца кои што нели се сместени во касарната и во социјалните станови. Инаку пакетчињата се донација од нашиот бизнес сектор. Во петокот вечерта основното музичко училиште Ристо Јуруков го прикажа завршното издание на новогодишниот концерт. Овој музички настан 13-та година е дел од концертната дејност на Кочанската образовна установа. Новогодишниот концерт на основното музичко училиште Ристо Јуруков како целосен продукт на кочански уметници годинава го имаше своето 13-то издание. Кочанската јавност ова музичко сценско дело го виде во ново руво, со нови музички содржини, изведувачи, костимографија и сценографија. По неколкуте изведби во дневни и вечерни термини, концертот е убавата страна на кочанските муабети кои главно се движат од лични впечатоци и доживувања што можат да се споделат и по социјалните мрежи до медиумски информации и коментари како овој. Новогодишниот концерт не е обично случување за Кочани. Тој веќе е традиција и креација. Подолг период го осмислуваат музичари, текстописци, музички аранжери. Нивната скромност е повеќе од очигледна, оти досега тие не го потенцирале своето лично творештво, освен она видливото на сцената. Веќе 13 години. А се родиле и станале популарни толку многу песни. Новогодишниот концерт е мотивација за сите што сакаат да ја изучуваат музиката. Вклучувањето ученици од најмала возраст во оваа манифестација е голем, огромен мотив да се учи во музичкото училиште, да се свири на некој инструмент во оркестар. Па и од друга страна, не само најмладите, туку и повозрастните, некогашни ученици и професори во ова училиште со години се дел од овој концерт. Новогодишниот концерт е едукација и искуство за учениците, за учесниците, подготовките на хорот и оркестарот, однесувањето на сцената, сето тоа е една голема школа. За публиката, можност да се прави споредба на идеите и реализацијата од година во година. Сите заедно да научат и многу популарни класични дела, да го шират овој вид култура на локалните простори.
Кога некој продукт како овој покажува одржливост, тогаш задоволство е да се стави подпис на него. Општината останува да биде главен покровител, но радува тоа што и во спонзорствата редовно се наоѓаат имиња кои покажуваат некаков допир со културата. Всушност, економијата и културата треба да се во симбиоза. Дали тоа е доволно за вложениот труд и енергија, знаат организаторите. Желбите и пораките за мир, радост и спокој што ги принесува музичарите и од овој новогодишен концерт нека бидат реалност во 2014-та. Организиран првиот спортско-забавен предновогодишен хепенинг во спортската сала во Основното училиште Никола Карев. Организаторите задоволни од содржините и посетеноста. Со цел поттикнување на спортот и валоризација на успесите на младите домашни спортисти, општината организираше предновогодишен спортско-забавен настан во новата спортска сала во Основното училиште Никола Карев. За прв пат во Кочани, значи по изградбата на училишна спортска сала, значи носител јас како координатор на советник и како советник во делот на спортот на градоначалникот на општина Кочани Радко Димитровски, одлучивме да и овие малите спортови или тоест поединечните спортови да ги вклучиме на еден друг начин, затоа што ни овозможува самата училишна спортска сала која е изградена во училиштето Никола Карев. Денеска за прв пат ги видовме и помладите и заборавените поединечни спортови, тоа е гимнастиката, борењето и каратето. Учество на настанот зедоа 120 учесници, гимнастичарите на клубот за гимнастички спортови Кочани, каратистите од клубовите Партизан, Кочани и Ипон, како и борачите на боречкиот клуб Спартак. Доколку смогнеме, значи планираме да промовираме заборавениот ракомет, значи за машки и женски, ќе почнеме исто така со училишна лига, ќе видиме како ќе бидат училиштата подготвени. Сепак од негде мораме да почнеме, значи прво да ги анимираме децата во училиштето, а после тоа доколку има заинтересирани луѓе кои сакат едноставно да ги обноват тие спортови, збореме за ракометот, па во иднина зашто да не и одбојката, и да го вратиме Кочани пред повеќе години, кога во Кочани се играше добар ракомет, зборам за машки и девојчиња, кога нешто значеа во Република Македонија. На настанот беа доделени пехарите и наградите, топки и мајци за најдобрите екипи, како и за најдобрите поединци во машка и женска конкуренција од училишните кошаркарски лиги. На спортските работници и медиумите им беа доделени благодарници за поддршката на спортот. Одлична забава за публиката во преполната сала приреди музичката звезда Емил Арсов, исполнувајќи ги своите најголеми хитови. А градоначалникот Димитровски организираше прием за кошаркарот Дарко Соколов. Кошаркарскиот репрезентативец Дарко Соколов и градоначалникот Радко Димитровски во кабинетот разговараа за моментните ангажмани на еден од најдобрите кочански спортисти, како и можностите за соработка во креирањето на плановите за спортот. Особено чест и задоволство ми е што за овие новогодишни божични празници остваривме една средба со градоначалникот. Еве искористив мојата пауза овде да дојдам во мојот роден град, да се видиме, да оствариме средба и да позборуваме за ситуацијата во градот, ќе позборуваме после и за ситуацијата во спортот и соработка можеби соработка на некој спортско поле во иднина, бидејќи после завршувањето на мојата кариера планирам повторно се бавам со спортот и да видиме што може да се поправи на тоа поле во нашата општина. Она што ја одбележа минатата година беше Евробаскетот во Словенија и неисполнетите очекувања на јавноста по историското четврто место на македонската репрезентација во Литванија. 2013 не беше баш успешна лично и за мене и за репрезентацијата на Македонија во кошарка,
Сите знаете дека немавме некој успех на Европското првенство во Словенија. Отидовме како големи фаворити за разлика од минатото во Литванија. Ни се погоди тешка група каде што имаше доста силни репрезентации. Не успеавме во тој прв натпревар каде што бевме оштетени за тој постоечки кош кој судиите него видео или не сакаа да го видат и некој тргна се наопаку и не успеавме да поминеме првата фаза и се вративме дома. Во знак на благодарност за афирмацијата на општината, локалната самоуправа обезбеди пригоден подарок за Дарко Соколов. Следевте уште едно издание на вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.